Koordinator i umetnički direktor na ova treta po red međunarodna slikarski konak ili kolonija Gracija in 2024. godina. Ova godina možem da se pohvalim deka stvarno imame eminentni umetnici od Evropa, od Balkana i po široko. Tuka se sakam poimenično da gi predstavam Vesna od Srbija, Antonijević, tuka je Maj Pejker i on se od Turcija, Asmar Narima Begova od Azerbejdžan, koja žive i radi, raboti vo Francija, to je inaku zaslužen umetnik na svojata zemlja, je ima titulovata zaslužen umetnik na svojata zemlja, na Azerbejdžan profesore na Fakultetu za likovne umetnosti vo Baku, Azerbejdžan. Potom tuka je Tatjana Didenko od Ukrajina, isto zaslužen umetnik na svojata država, koja vo momentot, poradi vojnata vo Ukrajina, žive i raboti vo Slovačka. Tuka se Vlado i Zdravka Nikolovi od Sofija, Republika Bugarija, isto profesori na Fakultetot za umetnost vo Sofija. Tuka od Makedonija, tuka se Lara Taškovska, Boro Arsovski, Hristina Stojčevska i naši od renomiran umetnik od Kumanova Zoran Jakimovski. Inaku su mene ovdeka ova godina se kako moji sorobotnici Emilija i Stojče Tocinovski od Skopja, isto likovni umetnici koji doprinesuvat da ova naše druženje, ovaj naš slikarski konak bide besprekorno realiziran, se pomagame. Možemo da kažem da stvarno ova godina imame elitni imenja od svetotna likovnata umetnost i da, da kažem da snošti po dogovor so odredenim umetnici imavme jedna mala prezentacija na kamerna izložba koja se otvori v Centarot za kultura Trajko Prokopijev i koja je traje za žal поради краткото време колко се тука на авторите што учествуваат, тоа се Асмар, тоа е Татјана, тоа е Мај Пекер и мојата Меленка Смики Трангафиловски, која ќе трае до 23-ти само изложбата. Инаку сите уметници работат на слободна тема и се по разговор што го имав и можете да чујете и по нивните изјави дека се задоволни. Од ова малку време тоа не ни е наклонето да прочетам и повеќе, но се надевам дека во наредните денови ќе имаме повеќе сонце да можеме и да ги запознаеме со нашето Куманово и околината која имаме. Инаку пак е повторам задоволен сум што со Трејски маки и со многу комуникации успеав да ја созданам ова екипа од 10 врвни уметници познати и мислам дека на крај ќе добиеме прекрасни дела со кои и ресторанот Грација, кој е организатор и мојот драг пријател Лајко Стојчевски, ќе бидеме на целост, а со тоа и градот Куманово и општината Куманово задоволни. Јас сум Боро Арсовски од Скопје, доаѓам на ликовната колонија во Куманово, арт конак Грација Ин. Тука сум прв пат, за прв пат учествувам и можам да кажам дека е прекрасно. Колегите исто така, квалитетот на изборот на уметници е направен фантастично, може да се научи многу од нив. Секој си има свој некој ракопис, да кажам. Јас работам моментално на една слика која што е енформел. Предходно работев на слики поврзани за геометриската абстракција, каде што мотивот е урбаниот пейсаж. Тоа е, како да кажам, во втор план, така, него само ги користам формите, организацијата на ликовните елементи и да бидат по, да кажам, да имаат по силен израз. И тоа, не би можел ништо друго да кажам повеќе. Јас сум многу задоволен, организацијата е фантастична. Овдека Грација ине, самиот амбиент е одличен. Инспирира.
Ja sam Vesna Antonić, dolazim iz Srbije, iz Beograda. U Kumanovu sam sad već treći, četvrti put. Inače sam po struci likovni pedagog, slikar i master keramike, uskoro i diplomirani vaspitač. Završavam drugi fakultet, baš usko pedagoški, za rad sa malom decom. Došla sam po pozivu organizatora ovde na ovu predivnu likovnu koloniju u Kumanovo i jako mi je drago što sam deo ove ekipe ljudi, internacionalne ekipe ljudi koja u čijem društvu i ja stvaram moja likovna dela. Tehnika koju koristim za izradu mojih slika je uglavnom akrilik na platnu, mada i kad koristim ulje na platnu, i obično koristim te tehnike da deluju kao da radim akvarel. Znači, koju god tehniku da koristim, efekat će biti kao da je akvarel. Ja sam Zoran Jakimovski, profesor na Fakultetu za likovne umetnosti, beše moja ta rabota, sega sam u penzije, na Fakultetu za likovne umetnosti u Skopje. Tuka sam na pokana od Miki, koji me praša da li bi sakala dojedam na ова манифестација која по третпат се одржува во Рашиот град. Се сложив најповеќе од таа причина што идам по колонии, меѓународни сум бил сега 10-тина пати, меѓутоа најважното на овие ликовни средби што се дружиме со колегите од разни земји, во овој случај од 3-4 земји, така да тоа е едно богатство и на овие колонии се прават слики кои дома може би нема никогаш да ги направиш, меѓутоа тука под влијание на колегите, под некој таков убав притисок, метнички притисок, се прават може би и подобри дела него во отелјето кога си сам. Мисијата на браќата Кирил и Методи продолжува во Македонија. Една мисија која особено во овие денешни времења ни е многу значајна да создадеме кадри, да создадеме ученици кои се квалитетни, кои ќе подобрат и обштеството, и живеењето во Куманово, и професионализмот, и условите на живот кои ќе ги подобрат за сите нас, кумановци. Не е прв пат да кажам дека образованието е основа на едно здраво општество. Вклучувајќи се и самата себе, знам дека наставниците во Македонија, може би и поголемиот реон, се исправени пред една голема мисија, затоа што обштествените прилики апсолутно се сменат, меѓутоа тоа сепак ми дава на важност прво самите себе да се почитуваме многу, потоа да воспоставиме добри односи со родителите, да помогнеме на учениците да израсат во едни квалитетни личности кои ќе го водат ова општество.
Рацинови мои, особено сум горда на вас, штета што не бев покрај вас во овие толку бави моменти. Меѓутоа, политиката секогаш бара жртви, а оде ова е една од поголемите жртви, што не сум во вашите редови, се гордам со вас. Драги мои! Драги мои, присутни и директори, ученици, наставници, кога излегуваше еден баков колектив, како што е Коче Рацин, ги знаеш сите предобивки и добри работи, и лоши работи што се случуваат на наставниците. Соочени се со секојдневни предизвици, јас вистински се воодушевувам на секој ваш труд, на секоја ваша работа и апсолутно имате поддршка и навистина ве ценам во секој поглед за она што го давате сега во обштеството. Нека ни е среќен 24 мај, Ден на просветните работници, Ден на работниците кои ја создаваат едината и во Обштина Комарово, и во Република Македонија и широм и светот. Големите македонски и сесловенски просветители, светите враќа Кирил и Методи, се основоположници на словенската писменост и литература и се заслужни за културниот развој на сите словенски народи. Светите Кирил и Методи се едни од најзначајните личности во словенската, а со тоа и на македонската, на европската историја. Нивното дело представува револуција во тогашната смисла дека христијанството може да се проповеда само на три јазици, и тоа на еврејскиот, грчкиот и латинскиот јазик. И нормално, веднаш ни се поставува прашањето зошто ја создале азбуката и писмото. Светите браќа го направиле тоа со смисла за подобро да ја исполнат својата мисија и својата желба, а нивната желба била да му служат на Бога, проповедајќи го неговото спасително учење меѓу својот народ, и тоа на разбирлив народен јазик и писмо. Само така може да се објасни и да се свати дивното дело што го спроведале овие свети браќа. Во многу дела тие се опишуваат како родолюбиви Словени. Светите Кирил и Методи својата родна земја Македонија ја чувствувале како своја татковина, а македонците за свој народ. Фондацијата за култура и спорт традиционално одлучи да го одбележа овој ден со пригодна културно-уметничка програма, еден едукативен документарен филм кој што во моментот и се емитува во салата при Занаечискиот дом, каде што всушност и се одржа денешниот настан, односно церемонијата. На настанот имавме прилика да слушнеме две песни од хорот Рацинови, односно професорски хор при основното општинско училиште Кочо Рацин. Настанот е секако под покровителство на градоначалникот и Советот на Општина Куманово, начело со председателката Ивана Ѓорѓиевска. Фондацијата годинава истиот го организира во соработка со сектор за образование при локалната самоуправа. Покрај Рацинови, односно хорот кој ни се представи со две песни, беше прочитан и беа прочитани податоци за ликот и делото на Свети Кирил и Методи, кои беа изоставени во самиот документарен филм кој што моментално се емитува. Свети Кирил и Методи се словенските учители, се оние кои што ни дадоа писменост, кои што ни дадоа азбука. Токму затоа, ние како нивни потомци имаме аманет да го сочуваме сето оно што ни го оставија. Зарем малку ни оставија овие словенски учители? Ни оставија безбројни книги, ни оставија азбука. Таа азбука е кирилицата со која што сите ние денеска се описменуваме, со која сите ние денеска ги испишуваме словата каде и да стигнеме. Во времења кога се обидуваат да не негираат, во времења кога се обидуваат да ни ја украдат историјата, ние сме оние кои што храбро и смело треба да застанеме и да се бориме да го сочуваме она што како аманет ни е оставено. А тоа е нашата писменост, нашата азбука. Свети Кирил и Методи имаат сестрано значење за Македонија, од историско, археолошко до теолошко. Така да, сите историчари, сите теолози, сите археолози говорат за нивното бесмртно дело. Ние како чувари на нивното дело имаме чест денеска да го празнуваме 24 мај како еден вид благодарност за сето она што ни го имаат оставено.
По втор пат во Куманово се одржува мала духовна академија посветена на светите браќа Кирил и Методи, која има за цел да прерасне во една голема духовна академија која на достоинствен начин ќе го празнува нивниот спомен. Свети Кирил и Методи, ви благодариме за се што ни оставивте, а ни оставивте многу. Ни оставивте писменост, ни оставивте азбука, ни оставивте книги. Достојно ќе го чуваме вашиот спомен. Денеска со нас овде ке се дечиња ученици од ликовните работилници од Врање, Република Србија, имаме гости од Скопје, тука се нашите дечиња од Куманово. Ова е наша стара традиција и со неја ќе продолжиме и понатаму. Многу е добро да малите уметници работат со големите уметници, се дружаја денеска заедно, и истите дела ќе останат во депото на ресторан Грација и во една прилика ќе бидат презентирани пред љубителите на ликовната уметност во Куманово, а може би и пошироко. Ќе имаме една прошетка можда до Скопје и го очекуваме таму некаде во недела нашиот почесен гостин, мојот драг пријател, академик Васко Ташковски, да ни биде со нас и малку со сите уметници, нашите гости од Украина, Азербејджан, односно Франција, од Македонија, Србија, да се дружи и да поразговара со нив. Тука сме по повод ликовна колонија, меѓународна, која се држува веќе трета година поред. Дојдовме денеска како гости со мои три ученички од Основно училиште Крстен Сирков, кои се талентирани и желни за работа, за успех, да. Така да тука гледаат како се, нели, како ликовна колонија како да се усмерат понатаму во уметноста. Имаме други гости од разни држави кои ги, нели, да научат нешто повеќе за уметноста и се надеваме дека, нели, секоја година ќе сме уште поголем број. Овде учествувам со децом, тоест деца учествују млађег узраста. Ја сам као индивидуално долазио прошле године, био учесник овде и сматрам да е овај леп простор, место где уметници, али ево сада овом приликом и деца могу да се сусретну са различитим ликовним техникама и да размене искуства со својим вршњацима, али такође и сликари меѓу собом могу да се друже и да, наравно, понешто научи и да размене искуства. Прв пат учествував минатата година и прекрасно е тука, многу ми се допадна и ми е многу мило што повторно ме поканија оваа година. Инаку во Скопје имам школа за цртање и сликање, каде што доаѓаат и деца возрастни да посетуваат часови, ги учат вештините на ликовното изразување. И така ме поканија и денес да учествувам тука со две учеснички, две девојки кои што доаѓаат ке мене на цртање. Заедно со други деца од Врања и од Куманово денес заедно сите да сликаме, да се дружиме. Прекрасно е тука атмосферата, времето ни се погоди многу. Сончево е, дворот е преубав. И децата се многу среќни и задоволни, така да многу ни е мило денес што сме тука.
На оваа колонија одбрав да работам со акрил на платно, иако моите скици се исто така со доста голем дел обработени во со молив, така да правам некоја мешавина на цртежи и сликање. И многу интересно е што невообичаено што сликам река и вода во Куманово, затоа што за празниците за 1 мај бев во Белград, каде што престојував на Сава и на сплав, така што таа инспирација некако ја понесов од таму и немав прилика да изработам слики, имав само скици изработено и ете сега тука ќе ги реализирам во Куманово.